Детската градинка Вера Церивири Трена во изминатиов период реконструираше дел од клонот Росица во Штипско Ново Село. Старата и дотраена канализациона мрежа целосно е заменета со нова, а исто така се реновирани и тоалетите. Од денес започнаа градежните активности за санација на заштитната ограда. По барање на граѓаните имаме поправка на оградата, нејзино бојадисување, кастрање на живата ограда и уредување на дворната површина. Сакам да истакнам добрата комуникација со Општина Штип, со Одделението за образование, бидејќи сите оние барања од граѓаните кои што стигнуваат до Општина Штип, тие ги разгледуваат и доколку се однесува на нашата институција, ги проследуваат до нас и ние ги реализираме. Со организирање на еко-акција, Одделението за образование при Општина Штип ќе помогне дечињата кои престојуваат во градинките да имаат уредени дворови. Одделението за образование при Општина Штип во тековниот период и во периодот кој што следи, заедно со детските градинки ќе изведуваат голем број активности од еколошки карактер, се со цел да се подобри средината, надворешната средина во детските градинки. Штипската градинка Вера Церивири Трена и понатаму ќе продолжи со активностите за реновирање на своите клонови, со цел дечињата да имаат удобни и современи услови за престој.